На Спортско-рекреативниот центар Бранители во Бутел, Здружението Патриотско друштво организираше турнир во мал фудбал насловен Бранители. Турнир на кој се играше фудбал, се искажуваше почит кон бранителите и се чуваше и негуваше македонската песна и традиција. Турнирот траеше три дена, а на истиот може да се видат учесници од безбедносните сили, почитувачи на македонските бранители и љубители на малиот фудбал и натпреварувачкиот дух. Супер интересно беше и во големото финале, каде силите ги одмерија ЕБР, Единица за брзо распоредување, и специјалната антитерористичка единица Тигри. Откако регуларниот дел од натпреварот заврши без победник, шампионот се одредуваше на пенали. Таму поумешни беа играчите и припадници на Тигрите, кои со 6-5 го освоија премиерното издание на турнирот Бранители. Организацијата и идејата на самиот турнир е на Патриотско друштво, и тоа во соработка со Општина Бутел. Ѓорѓи Дисант од Патриотско друштво вели дека ова е мал гест да се искаже почит кон бранителите, а воедно турнирот ќе продолжи да расте и да се развива. Искрено, многу сме задоволни од организацијата, од тоа како се одвиваа работите. Сега прв пат организираме ваков настан, знаеш, има некои работи кои што, нели, не може да се предвидат, но учиме и ние со тек на време и како идат настаните, па ќе видиме за следен пат. Интересно име, впечатливо, Бранители, има ли некаква посебна символика во името и во целиот ова место кај што се одржува турнирот? Па да, секако дека има, и со самото тоа што беа поканети и учествуваа единиците за брзо распоредување и на САЕ Тигар, кој што единицата САЕ Тигар и го освои, победи на турнирот. Секако дека има многу символика, затоа што бранители, нели, тоа е Македонија, тие не чуваат и треба да ги испочитуваме максимално. Ќе продолжи ли овој турнир низ годините да се развива и да се организира традиционално? Па се надеваме искрено, па ќе видиме, нели, како ќе се одвиваат настаните понатаму, но секако сме задоволни од ова сега. По натпреварувачкиот дел следуваше забавниот, односно музичкиот. Присутните ги забавуваа македонските пејачи Методија Столески, Христијан Трајановски и дечките од Адреналин Бенд. Дел од собраните средства, Здружението Патриотско друштво ќе ги додели како помош на македонските бранители, а турнирот Бранители ќе продолжи да се развива и полека да станува традиција.